Стотици мигранти на јужната граница кај Идомени протестираат за да влезат во Македонија. Во видеото што го испрати мигрант кој се наоѓа во Грција, се гледа дека толпа луѓе се упатуваат кон жичаната ограда и бараат пропуштање. Проблемот кој настана пред речиси две недели, кога Србија, Хрватска и Словенија, а ден потоа и Македонија почнаа со селекцијата на мигрантите, сѐ уште нема решение. Првите денови на границата кампуваа над 1000 луѓе, а меѓу нив имаше и жени и деца. Бројот на мигранти кои стојат на линијата се намалува, но постојано пристигаат и нови. Повеќето од мигрантите за кои не е дозволен влез во Македонија се повлекоа кон Грција. Дел се обидуваат да влезат низ илегалните премини и пеш да стигнат до Србија. А некои сакале со лажни потврди издадени од грчката полиција да влезат во државата, претставувајќи се дека потекнуваат од подрачја зафатени со војна. Во неделата македонската гранична полиција открила дваесетина мигранти кои дошле во центарот со фалсификувани потврди, при што биле вратени во Грција. Според МВР, вакви случаи има секојдневно, откако е забранет влез за таканаречените економски мигранти. Заради поголема безбедност, полицијата и војската го зголемија бројот на безбедносните сили на границата кај Каменот 59, а пристапот на новинарските екипи е ограничен. Напредува и подигањето на жичаната ограда. Повеќе од 50 километри жица и бетонски столбови ќе се постават долж границата со Грција, за да се канализира протокот на бегалци кон Центарот за регистрација.